Bitola, dom za deca bez roditelji. Vo ovoj svet, poln so ljudje i neludje, pristigna herojite nova prikazna. Georgijevski Igor i Stojanče Angelovski. Namesto roditeljska pregradka, bea frlenina strana, namesto bebeška bezgrižnost, živeja Golgota. Nikogaš nego počustvuva vkusot na majčinoto mleko, nego slušna glasot na tatkoto. Siraci priživi roditelji. Bezimeni, sosemo napušteni i zaboraveni, sana brojki, samo brojke za evidentiranje vo institucijite na sistemot. Za žal, stana tovar na socijalnite rabotnici, glavovolka. Od lošo po lošo, našite heroji dobija kategorizacija za umerena mentalna poprečenost. Minuva godini zatvoreni vo virtuelen kafes, koj što go predstavuvaše nivniot dom. Leto gospodovo 1998. Gospodjata Fulvija, členka na nevladinata organizacija KRIK, vo sklopni italijanska ambasada, zajedno so Kostadin Trajanov, socijalen rabotnik od Kriva Palanka, go izvadija Stojanče od Demirkapija i go donesa od državnoto učilište za rehabilitacija na deca i mladinci so ošteten vid Dimitar Vlahov. Беме заедно у Демирикапија и она одма кажа дека тоа дете не е за там. И одма, уште истиот ден, е земено и е пријавено у школа. На 10 години. До тогаш никако у Демирикапија кој ќе му даде школа. Стигнаа во училиштето прво Игор, па потоа Стојанче, после неколку години. Меѓутоа, Игор дојде по-возрасен, не на 7 години, кога донесоа, бидејќи таму, кај што беше, со него не знаеше да прават. Детето беше нефункционално, не знаеше да јаде, не знаеше да се облеко, не знаеше хигиенски навики, да немаше никакви во пелени. Беше, не знаеше да зборува, јадеше течна храна, млеко во шише. У школа на директор лазе, директоре што да правиме, не ќе никој да го прифати у Куманово. Одма директор лазе, тоа само може Чичко Коста. Кај него, он веќе има сгрижено, Игорче е таму. Шом доваја за Игорче, ќе дојде и за Чоче, века. Двојцата, заедно. И така биде. Они од школа, одма кај нас дома, оде, у Крива Паланка. Хуманист и човек пред се, Чичко Коста реши да им биде сгрижувач и да се грижи за нив како за свој родени деца. Се преселија во Крива Паланка, во семејството на Чичко Коста, и со тоа почна ново поглавје во животите на овие двајца херои. Така мачно е било у почеток, што макар и школата добро допринесе за јадењето. Хигиена сам да си врши, облека сам место да се облече, развиш, сам да си постеле кревет, све комплет, сами работат се. Чичко Коста ги научи да го сакаат животот, да помагаат секому, им сади почит и љубов кон сите луѓе. Специализацијата во школата беше, ај Чоче, кажи ти. Што завршите школа? Катанежер. Ја заврши катанежер, книга поврзувач. Браво, Иварчики. Исто. Исто. Браво, ба. Исто тоа, некако многу малку може да се најде работа. Не малку, него никако. Стојанче покаже извонреден напредок во музиката. Научи да свири на клавијатури, почне и да пее. И двајцата учествуваа на училишните приредби во драмската и музичката секција. Го учеа животот и го научија. Денес нашите херои се стручни и специализирани лица, учествуваат во општо корисна работа и неуморно им пружаат помош на сограѓаните да ги победат болките во грбот, рацете, нозете, масирајќи ги секојдневно. Продолжуваат со специализација и се активно вклучени во рехабилитација на децата од дневниот центар за деца со посебни потреби во Крива Паланка. Освен онаа диплома првата што беше, сега имате и друга диплома со сертификат за масери терапевти. Така да, еве, две години веќе уклучени сме, пратимо тие исто огласи преко Црвен Крст, преко Обштина, преко Министерство за труд и социјала, преко Центарот за социјална работа, Црвениот Крст исто. Така нашите херои се одолжуваат на општеството и системот кој си поигра со нивните животи и ги изгради во личности какви се денес. Така се одолжуваат и на добрите луѓе, кои им помогнаат да станат режисери на собствените животи.
Се онот за животот кој никогаш не знаеле, ниту можеле да го сонуваат, сега е секој невие. Едино тоа желбот им биде да почнат да работат. Чекаме да се работат и така да се лепат. Да, чекаме да кажат не. Прво да работа е бедно? Да, па после. Докажаа дека постојат, се уште постојат добрите луѓе, како ние, вие. Добрите луѓе кои што сладките соништа и виртуелниот кафес кој што го представуваше нивниот дом, им ги направија вистински. Земав децата, слушам зборот по улица, било сам се понижила, земала сам ги децата, могла сам да прекарам да не ги изјамам, а ја одговарам на тој. Викам, човек без душа и без срце, тој не може да го работи. И толку завршена причата.